Балетската група Газели од Радовиш се подготвува за учеството на државното првенство по модерни танци, кое ќе се одржи во недела во Куманово во организација на Федерацијата за танци на Македонија. Како што истакна нивниот тренер Изабела Ангелова, девојките тренираат во повеќе категории во зависност од нивната возраст, а ќе се натпреваруваат во две. Тие учествуваат на повеќе натпревари, како во земјава, така и во странство. Овие две групи моментално што се присутни на час ќе бидат застапени во две категории, категоријата класичен балет и категоријата шоу танци. Застапени сме, односно присутни сме на поголем дел од натпреварите, како во нашата држава, така и надвор од неа. Во есенскиот дел од натпреварите кои што се одржаа во нашата земја, на Скопје Опен, поточно, кој се одржа во ноември месец, добивме покана за учество на Виена Опен, кој што се организира традиционално повеќе години. Втора година бевме учесници, значи 2017 и минатата 2016 година. За разлика од минатата година, оваа година постигнавме подобри резултати. Се разбира, тоа се должи на искуството кое што го собравме минатата година. На овој натпревар учесници беа нашите ученици во повеќе категории, соло изведба, музикал театар, Мила Ангелова го освои првото место, се натпреваруваше со учесници. Според неа, искуството кое го собрале минатата година, учествувајќи на повеќе натпревари, им овозможи оваа година да бидат многу подобри. Досега се закитиле со повеќе вредни награди, кои според Ангелова се поголема мотивација да тренираат понапорно и да бидат поуспешни. Во категорија групи освоивме повеќе втори и трети награди. Во категоријата формации, џез балет и категоријата класика, исто така освоивме две втори награди. И јас сум навистина задоволна од ова натпреварување, од овие нови искуства, како за мене, така и за моите ученици. Следната недела, забрзано и со полна парија, како што велиме ние, ќе се подготвуваме за натпреварот во Римини, Италија. Таму ќе одиме за прв пат и поканата за учество на овој натпревар ја добивме токму на Виена Опен оваа година. Таа најави дека нејзините ученици интензивно се подготвуваат за претстојните натпревари. Тие најмногу настапуваат со модерни танци, современ балет, џез балет, шоу танци, а поретко и стрит денс. Таа вели дека упорноста на нејзините ученици секогаш се исплаќа.